Почитувани, добар ден. Добро дојдовте во вестите на канал 8. Министерот за земјоделство Трајан Димковски и директорот на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој Николче Бабовски има работна средба со представници на Сдруженијето Бело Злато и со земјоделци од Кочанскиот регион. При тоа се разговараше за прашања околу оризопроизводството, исплатата на субвенциите и други актуелни теми за земјоделските производители. На работната средба на министерот за земјоделство Трајан Димковски, на која присуствуваше и директорот на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој Николче Бабовски, како и градоначалникот на Кочани Николчо Илиев, се разговараше за актуелни прашања од реализацијата на програмите на ресорното министерство, како и за подготовките за пријавување на земјоделците за добивање субвенции. Ова особено со оглед на актуелната состојба со епидемијата од COVID-19 и почитувањето на посебните протоколи. Конструктивен разговор во делот на што го досега го работевме, но и за оние планови кои што допрва ни предстојат, секако дека присуството и на градоначалникот беше за она негова идеја која веќе од минатата година веќе е започната со еден пионерски чекор, а тоа е за непалење на страништата, односно на сламата која што би се обработува како во хумус. Од таа страна, да кажем, од самите земјоделци, таа идеја е најдена поддршка, но секако има и одредени проблеми со кои се соочува и целата мерка и програмата во смисла на изведувањето на како да сламата стигне до самото место каде што ќе се претвори во компост. Така да, еве, клучното би го рекол во тој аспект како субвенциите да бидеме многу поспремни, имајќи го на краткото време, здравјето на самите земјоделци и ефикасноста во работава. Министерот Димковски додаде дека исплатата на дополнителната субвенција од 5 денари за предаден килограм арпа е приведена кон крај, а дека од почетокот на јули ќе почне исплаќањето на средствата за зелената нафта за сите земјоделци кои минатата година добиле платежни картички. Сите оние земјоделци кои што не се во можност, кои што ги имат изгубено или имат потребна од обнова, или па кои за прв пат ова година ќе користат зелена нафта, тие веќе во подрачните единици ќе може да се ги подигнат и решенијата и новите картички. Така да подготовката, значи, е направена целосна. Почетокот, идејата ни е зошто почетокот на јули, бидејќи токму кога ќе почне и она движење, за да не се создаваат оние двојни движења према подрачните единици, имајќи на ум, пак ќе кажам, состојбата со пандемијата. Од Сдруженијето Бело Злато рекоа дека се задоволни од досегашната подршка од Министерството за земјоделство. Сакам да денес да и кажам на земјоделците, на оние што беа преостанани и таму су неисплатени субвенции за оризова продаја на арпа, дека денес е исплатено и последните на сите земјоделци последните исплати, да не берат гајли веќе, и може да и порачам на дека ова влада мисле добро за земјоделците и дека се што е обеќала до сега, ја мислам и надмашила е од тоа што го обеќала. Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев го пренесе предлогот на земјоделците од регионот за изградба на каскадно решение на реката Брегалница. Се почесто од нашите земјоделци, оризопроизводители, па производители на други култури, почесто слушам за проблематика од подводување на нивите и понекогаш повлекување на водата, што значи дека регулацијата на речното корито на Брегалница многу значи за земјоделието во целиот крај, и на вистина размислувам, односно потребно да се направи студија која ќе покаже оправданоста од една таква регулација, каде што водата ќе се држи постојано на едно ниво кое што нема да ги подвадува, нема да ги загрозува земјоделските површини, и тоа ќе возможи едно добро планирање на земјоделците и културите, и секако една добра шанса да со едно добро планирано производство да имаат и добри резултати. И секако со реализацијата, односно со изработување на еден ваков проект, треба да се предвиди целосно уредување на речното корито од Виница до Штип, што значи дека овој регион, покрај ефектите што ќе ги добијат земјоделците, може целокупниот регион да добие еден сосема друг изглед и едни сосема други придобивки кои и ќе бидат понатаму користени во делот на туризмот. Во однос на изградбата на браната Речани на Оризалска река, министерот Димковски информираше дека во почетокот на јули ќе почне ископот на така наречениот опточен тунел, со што практично ќе стартуваат и градежните работи на терен.
Од новите 163 лица заразени со COVID-19 во државата, во изминатото денонокие, тројца се откочани. Министерството за здравство бележи и 40 оздравени пациенти, од кои еден е откочани. Три нови лица и еден оздравен пациент од COVID-19 е регистриран во Кочани во последните 24 часа. Со новите три активни случаи на заразени од коронавирус, во Кочани се вкупно 29 активни случаи. На ниво на држава, нови во последните 24 часа се 163 заразени со COVID-19, од направени вкупно 1074 тестирања. Најмногу ново заразени има во Скопје 70. Потоа следуваат Тетово со 25, Штип 14, Гостивар 11, Охрид 9, 6 во Дебар. Во Струга, Свети Николе и Ресен има по 4 нови случаи, 3 во Кавадарци и Кочани, во Куманово, Прилеп, Велес и Кривопаланка по 2 нови и во Битола и Струмица по 1 случај на заразени со COVID-19. Во болницата 8 септември починаа 3 лица, пациентот Ресен на 42 години и двајца пациенти од Скопје на 71 и 83 години. Инаку Институтот за јавно здравје регистрира 40 оздравени пациенти. До сега во зимјата се направени вкупно 56809 тестирања на COVID-19. Денеска нема тестирања во рамки на скринингот. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 5758. Бројката на оздравени пациенти е 2206, на починати е 268, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3284. Во локалната самоуправа на Кочани се одржа ждребување за редоследот на бесплатното поставување изборен пропаганден материјал. Во определениот рок се пријавиле 4 организатори на предизборната кампања, кои ќе може да ја искористат законската можност што им ја овозможува општината. Пропагандните материјали на коалицијата Можеме за предстојните парламентарни избори ќе бидат поставувани први на местата за бесплатно политичко рекламирање што ги определи општина Кочани. Веднаш до нив ќе се најдат изборните плакати на партијата Глас за Македонија на лидерката Солза Грчева. Трет поред во поставувањето на својот рекламен материјал ќе биде ВМРО-ДПМНЕ, а четвртата позиција и припадна на партијата Интегра. Така одлучи случајниот избор на ждребувањето што се одржа во просториите на локалната самоуправа на Кочани, каде дојдоа представници на четирите споменати организатори на изборната кампања. Ждребувањето е дел од вообичаените предизборни активности, а е во согласност со одлуката на Советот на Општина Кочани за утврдување места за истакнување на изборни плакати и утврдување услови за добивање право на користење на местата за истакнување пропаганден материјал на подрачјето на Општината. За ваквиот вид пропаганда, партиите го добиваат рекламниот простор без да платат на доместок за тоа, што е определено како една од законските обврски на локалните самоуправи. За да можат да постават рекламни плакати, партиите предходно имаа обврска да поднесат барања до градоначалникот, што треба да содржат и писмен доказ за потврдена кандидатска листа од Државната изборна комисија. Во рамки на ждребувањето, од Обштинската администрација беше побарано по завршувањето на кампањата учесниците да го отстранат рекламниот материјал. Пресконференција одржа Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на која кандидатот за пратеник Миле Левков информираше дека в сабота во Кочани ќе биде представена партиската програма за парламентарните избори. При тоа на граѓаните ќе им се обратат председателот на партијата Христијан Мицковски и носителот на листата за изборна единица 3 Игор Јанушев. ВМРО ДПМНЕ за престојните парламентарни избори 2020 ја промовираше програмата за обнова на Македонија со слоганот «Исправи се Македонија». Програмата е изработена од врвни експерти во својата област и содржи над 1000 проекти. Време е на Македонија да и се пристапи кон решавање
системски на проблемите. Во овие 1000 проекти има решение за сите. Има решение за наставниците, има решение за студентите, зголемување на студентскиот стандард, има решение за високообразовните институции, решение за здравството. Нудиме дигитализација во здравството, односно, конечно, здравство без хартија. Се нудат повеќе пари за земјоделците. Се обврзуваме на 640 милиони евра во еден мандат за субвенции за земјоделците. Време е да се врати достоинството на сите овие луѓе. Време е да се врати достоинството и на работникот во Македонија. За таа цел, утре, ден сабота, во Кочани ќе присуствува председателот на ВМРО-ДПМНЕ, професор доктор Христијан Мицковски, заедно со генералниот секретар и носител на листата во изборна единица 3, господинот Игор Јанушев. Ќе бидеме присутни во градот, ќе имаме средби со спортски здруженија, со спортски работници, ќе имаме здружение со граѓани во градскиот парк, во трговскиот центар и конечно вечерта во 20:30 ќе имаме еден настан во градскиот парк во Кочани каде што ќе можат граѓаните да дојдат и да ги слушнат подобро, поубаво објаснето сите овие проекти со кои што настапуваме на овие парламентарни избори 2020, а се обврзуваме дека целосно ќе бидат исполнети за 4 годишниот мандат кој што ни престои откога ВМРО-ДПМНЕ ќе ја формира својата влада. За крај ги повикувам сите наши сограѓани да дојдат во градскиот парк од 12 часот до 1 часот на штандовите кои што ќе бидат поставени и конечно во 20:30 да дојдат на еден собир, но при тоа да внимаваат на дистанцата, да носат заштитна опрема, задолжително да носат маски и да не се групираме. Ке има место за сите, ке се слушнеме и ке најдеме начин како тоа да го пренесеме на нашите сограѓани. Тоа е апелот до граѓаните. Средното општинско училиште Гошове Кентиев ги прогласи и награди најдобрите ученици по струки, како и правенецот на генерацијата. За најдобра меѓу најдобрите беше избрана Марија Анакиева од електротехничката струка. И официјално прогласени и доделени наградите на најдобрите ученици во Средното општинско училиште Гошове Кентиев. Одговорните во училиштето ги избра најдобрите ученици по струки за генерацијата 2016-2020, кои го завршија своето средно образование, како и севкупно правенецот на генерацијата. Најдобрите ученици по струки се трите ученички кои во текот на 4-годишното образование покажаа најдобар успех, најдобро поведение, учествуваа на државни и меѓународни надпревари и други во наставни активности. Тоа се Марија Анакиева од 4-ти Е3 клас, ученик на генерацијата за електротехничката струка и воедно првенец на генерацијата 2016-2020 за сите струки. Александра Ташкова, 4-ти М2 клас, ученик на генерацијата за машинската струка и Сандра Димитрова, 4-ти С клас, ученик на генерацијата за сообраќајната струка. На мини свеченост, директорот на училиштето и нивните класни раководители им честитаа на најдобрите ученици и им посакаа голем успех во понатамошното школување и животот. Оваа година сум првенец на генерацијата во училиштето со Гоше Викентиев. Горда сум на тоа место и затоа сум заслужна со многу учење и учествување на државни надпревари. Овие години ги поминав многу убаво, завршив со струката електротехничар за компјутерска техника и автоматика и во иднина планирам да продолжам на истата струка, нешто или нешто слично. Така, кажи ми твоја препорака до сите оние идни ученици и сегашни ученици, а како се постигнува да бидеш првенец на генерацијата? Со многу учење и секако учествување на надпревари. Првенец на генерацијата од машинската струка, од смерот техничар за компјутерско управување. Овие години поминаа премногу брзо, што времето премногу лета, дури ни не осетив. Секако дека резултатите се постигнуваат со многу учење, со упорност и секако со издржливост. И планирам понатаму да продолжам на машинскиот факултет во Скопје и секако да се надоградувам со многу други знаења. Правенеца по сообраќајна струка,
ove godine pomina mnogo brzo, su mnogo trud i mnogo učenje, evo sam izbrana za učenik na generacijata, od sobrakajna struka. Все още не съм размислила на тая тема, но всекако да как я го продължа моето школуване по натаму. Успехът се е постигнува с много учене, много труд и упорност в това, що сакаме да го постигнем. Да изкористам прилика още еднъж да ги поздравя матурантите пред се, да им честитам матура на сите, особено на овие ученици, кои што се лидери во своите струки, да му честитам и на ученикот на генерацијата, кој што моментално го промовиравме, и им посакувам се најубаво во животот. Многу пати сум кажал, верувам во тоа дека со многу вложена работа резултатите се неминувни, им посакувам добро здравје, многу среќа и љубов пред се и над се, љубов, и мислам дека ќе се чувствувате како победници. Честитам уште еднаш. Од ова училиште секогаш излегувале ученици кои понатаму се успешни граѓани, со кои се гордее училишната установа и градот Кочани. Средното општинско училиште Гошове Кентиев секоја година ги прогласува најдобрите ученици на генерацијата за секоја струка одделно, како и ученик на генерацијата за целото училиште, а со тоа покажува дека го вреднува трудот и знаењето на учениците и представува поттик за успех на други ученици. Од петок 26 јуни се отвораат границите за непречено движење на возила без приложување тест за COVID-19 и без задолжителен карантин. Оваа информација е добре дојдена за туристичките агенции кои веќе ги подготвуваат аранжманите за лето 2020. Туристичките агенции ги изготвуваат цените на аранжманите за лето 2020 и можат малку да здивнат, бидејќи официјално од 26 јуни, петок, целосно се отвораат сите гранични премини за непречено движење на патници и возила без приложување на ПЦР тестови и без упатување во домашна изолација или спроведување во задолжителен државен карантин. Границите со Бугарија и Грција ќе бидат отворени од 1 јули, заради што туристичките агенции очекуваат заинтересираност од страна на граѓаните за летување. Од 1 јули, среда, исто така ќе бидат отворени за сообраќај и меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Туристичките агенции ќе живнат малку и ќе се вратат во нормала. Постојано се во следење на новите информации во врска со отворањето на границите и вела дека конечно ќе може и официјално да започне летната туристичка сезона и да ги реализираат своите аранжмани. Сега официјалната информација со која што располагаме е дека од 1 јули очекуваме границите со Бугарија и со Грција да бидат отворени за копно. Така што би требало и веќе официјално да започне нашата туристичка летна сезона. Нашите аранжмани се во тек, така што сите наши заинтересирани клиенти можат да дојдат во нашата агенција. И работиме моментално сега од 10 часот до 15 часот секој ден. Сега за сега, затоа што денес официјално се отворени границите, нема потреба од тест за COVID-19 и исто така и потреба од карантин. Веќе да, со Турција официјалната информација стои дека нема потреба од државен карантин и од тест за COVID-19. Значи сега моментално очекуваме да ги направиме, сега треба фактички да ги направиме ние понудите од 1 јули па натака што ќе следуваат, за да можат веќе клиентите кои ќе дојдат кај нас во агенцијата да им даваме подетални информации и за цената, затоа што нели сега малце ќе бидат изменени цените нормално, затоа што почнува сезоната. И ги очекуваме, значи, ја правиме изработката на новите цени на аранжманите и за Грција и за Бугарија. Исто така и за Албанија стои информацијата дека нема потреба за државен карантин. Сите тие што се заинтересирани и за тамо може да ни се обратат слободно и на нашите телефонски броеви или да не посетат во агенцијата. Захариева додаде дека во изработка се новите цени на аранжманите и не се очекува некое драстично зголемување на цените за летување. Врз основа на препораките на Комисијата за заразни болести, владата одлучи од петок угостителските објекти да може да работат и во внатрешноста на објектите преку соодветен протокол за работа. Од истиот датум се дозволува и работата на теретаните и вежбалните, а моловите ќе може да работат и во неделите.
почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.